Повеќе месечниот диалог меѓу партиите и експертите за менување на изборната регулатива даде само еден резултат. Сите се согласни дека забелешките на ОПСЕ ОДХР треба да се внесат во закон. Министерството за правда согледало дека за другите прашања ќе биде потребно повеќе време. Клучните дискусии беа околу отворените кандидатски листи за советници и околу начинот на избор на градоначалниците. Се уште не можам да кажам дека имаме решение, но можам да кажам дека како и да се заврши овој циклус на разговори, ние мислам дека е добро да се донесат измените на изборниот законник поврзани со препораките на ОПСЕ-ОДХР и да не се врзуваат со политичките прашања. ВМРО-ДПМНЕ бара мнозински на место пропорционален модел. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ е мнозински изборен модел за директно да им удоволиме на граѓаните, за може да ги изгласат своите представници. Сите можности се на маса и се дискутираат. За Алијанса Алтернатива, оптимален број на изборни единици е 8. Нема да имат избор на претените. Според еве наша една симулација, Скопскиот регион би имал, да речеме, 35, Полошкиот регион 20, и така надам, Вардарски регион, Пелагониски регион. Вкупна на бројка повторно би била 120, меѓутоа нема да има потреба ние пред секој изборен циклус да сменуваме закон и да претвориме изборни места од една во друга изборна единица. Алијанса СДСМ и ДУИ се за отворени листи уште на овие локални избори како тест за парламентарните, но не прифаќаат условување од ВМРО-ДПМНЕ. Секако дека сме против било какво условување на едно вакво решение, на пример како што беше предложено од други политички партии, дека да, тоа би било прифатливо, ако би било прифатливо и избор на градоначалник на само еден круг. Ако имаме искрен пристап дека сакаме такви промени, тогаш се надевам дека малку ќе го смени односот и ВМРО-ДПМНЕ и нивната реторика. На дискусијата организирана од Цивил, ДИК потврди дека течат подготовките за гласање со фингерпринт. Ке се набават хардвер, софтвер и 4000 апаратчиња. Се бара решение и за евентуални проблеми на гласачкото место. Не може значи гласач да оди на избирачкото место и да чека додека Државната изборна комисија од Скопје испрати некој апарат во некој село далеко кај се наоѓа избирачкото место. Во тој случај, значи, на гласача ќе му се дозволи да гласа и тој ќе стави отпечаток на прст на избирачкиот список. Гласањето со отисок од прст првпат ќе се примени на локалните избори во октомври. Со закон е овозможено МВР да му ги предаде на ДИК базите со податоци за имињата, адресите, фотографиите и отисоците на сите гласачи запишани во избирачкиот список.